Кочански ориз и соини шницли од Србија. Ова се двата генетски модифицирани производи, увезени во нашава земја без да бидат декларирани како такви, а ги откри контролите на Агенцијата за храна и ветеринарство. Втората супер анализа за присуство на ГМО, кај уште еден производ, пченката, била негативна. Анализите за оризот покажале дека е произведен со генетско модифицирано семе. Станува збор за 550 килограми. Пронајдената ГМО храна не е пуштена во продажба, освен дел од соините трошки и шницли од Србија, кои се веќе повлечени и се под официјален надзор, тврдат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Пратката, мострите се земени во магазините и сега се наоѓа во подофицијален надзор и се чека уништување. Према операторот со храна е изречена, мерка казна од 5000 евра и према одговорното лице 1700 евра. Следна пратка кај која што е утврдено присуство на ГМО организми е соја, по потекло од Србија, тоа се работи за сојни презли и сојни шлицли. Количината е околу 510 килограми. Производот е бил пуштен во продажба, меѓутоа е повлечен и сега се наоѓа во магазините на производителот. Као овој производ се чекаат резултатите од супер анализата и кога тие ќе бидат потврдени, пратката ќе биде соодветно уништена. Македонија се уште не дозволува увоз на храна со ГМО или генетски модифицирани производи. Ги прашавме штипјани што мислат за ГМО производите. Тоа е храна каде што ДНК-та на самата клетка на еден производ е вметната дел секвенца од друга ДНК од некој било од животинско, било од растително потекло. Штетноста која е? Штетноста е голема, бидејќи праве модификации во самата ДНК на луѓето кои што ја конзумираат. Поголем дел од граѓаните се поинакво мислење, но голем дел сметаат дека е потребна поголема едукација на населението за ГМО и последиците од консумирање на ваквите производи. Сметам дека на некој начин со некои поголеми реклами, едукации, да луѓето прво треба да одат поблизу до сите тие елементи кои се и што значат за организмот и за неговото понатамошно здравје. Изборот е сепак на потрошувачите. ГМО на пазарот во големите маркети во европските земји се посебно означени. Во светски рамки има донесено закон да храната мора стрикно во маркетите да биде одбележена и то на видно место со големи надписи. Значи таа храна што е произведувана на природен начин, има одредени сертификати и таа е посебно на посебни рафтови одбележена. Таа што е храна третирана со некои заштитни пестициди, препарати, исто така е на посебни места, исто обележена со големи надписи. И генетски модифицираната храна е обавезно мора да стое надпис дека е генетски модифицирана и се остава на совеста и свеста на купувачот од која храна ќе избере да пазари. Од АХВ тврдат дека во Македонија се консумира безбедна храна. Она што се знае за генетски модифицираната храна е дека се добива со вметнување на генетски материјал од кој повеќето не би можеле да се спојат во природни услови. Со него научниците пренесуваат еден ген кој припаѓа на еден вид, на друг вид кој е несроден, за да добијат ново својство преку генетски код. Најдобар пример за ова се доматите кај кои се вметнува генот поларна риба да не замрзнува или посебите кои се отпорни на вируси откако со генетски инженеринг им биле доделени вирусни гени. Екологистите и научниците постојано истакнуваат дека ваквите генетски модифицирани производи се штетни по здравјето. Предизвикуваат алергии, слабење на имунитетот, лачат токсини и предизвикуваат сериозни оштетувања на самиот организам. Голем број организации низ светот се обидуваат да ја подигнат свеста на населението за генетски модифицираната храна и последиците по здравјето.